Dobro večer. Moja ta večerašnja gostinka Gordana Siljanovska Davkova, zamislete, porasnala tamo kada što deneska je dvorot na Belata Palata. Во незиното детство тој не постоел, за ВМРО може би се шепкало, ама дошле некои други времења во која Гордана повеќе била посветена на правната кариера, има прилично трудови, но тука некаде во старото мало стигнала прво жолтата куќа, па Белата палата. За професорка која себе си се опишува како либерал, да им пристапи по втор пат или да се пронедат на некаков заеднички пат со некогаш македонските националисти, денеска повеќе македонските демохристијани, може да сведочи дека таа е помалку либерал или оваа можна врска во два изборни мандати за председател на државата, сепак да сведочи дека нешто од македонските националисти во 90-тите битно почнула да се менува кога им е прифатливо еден осведочен либерал да биде на два пати нивен председателски кандидат. Студентите ја обожава. Беше кратко министер во владата на Бранко Црвенковски 92-94 година и се останато е поврзано со прилично присуство во јавноста, меѓутоа стрикно поврзано со некаквата правна архитектура на нашиот систем. Само за себе вели дека сметала дека знае многу, пружила многу во правната наука, но кампањата во 2019 година и овозможила да го запознае собствениот народ. Дамата Силјановска Дахкова Македонија ја опишува како паметна, стамена и културна жена. На таква Македонија вели и треба председател или председателка со стручност и компетентност и тоа би бил вистинскиот спој, не велам јас, Македонија тоа сум јас, но дека тоа би била идеалната комбинација во женски род. За оваа кандидатура помина конвенција во ВМРО-ДПМН, предходно вели го заврши успешно училиштето на демократијата во собранието и анкетите велат дека таа е вистинскиот фаворит на овие избори. Што може да понути? Може ли функцијата со повеќе церемонијални, отколку суштествени функции да ја овозможи да рефлектира една друга слика во Македонија? Што всушност може од малкуте ингеренции за се промени сликата и што длабински таа мисли за да остане на другата страна од незините критичари кои веќе ја опишуваат како една опасна русофилка која всушност само ќе биде обичен слуга и ќе ја продолжи традицијата на Ѓорги Иванов на сервилност кон Илинденска. Добро вечер. Добро вечер. Зошто се смеете? За последната квалификација, бидејќи Советот на Европа, во кој што јас сум од 96-та година, во групата на независни експерти за Европската повелба, бидејќи Конгресот на локални и регионални власти е најстарата европска институција, Венецијанската комисија се разбира не се во Москва, туку се во Страсбур и во Венеција. Да не говорам за трудовите, не сум објавила се уште во Советскиот сојуз, иако мојот факултет имаше одлична соработка со Ломоносов универзитетот, сум била еднаш на посета и видов изворедни колеги и студенти. Меѓутоа, целиот мој живот се разбира е врзан за западните дестинации. Таму објавував трудови, таму членувам во тела кои што се уредувачки одбори на часописи. Така што ова русофилка, не знам што значи, инаку да, многу сакам руска литература. Го обожувам Чехов, го сакам Толстој, Достоевски. Така што Шолохов, ако некој мисли дека тоа е русофилство, проблем има со себе. Тоа е. Фройдовски е иначе. Фройдовска е квалификација. За најавата ја цитирав едната страна на дискредитациите. Се разбира. Овој период
тргнува засилено таа непримереност и кога се обидуваме да пронајдеме инструменти како ќе се справиме со говорот на омраза, како ќе го поправаме јазикот на социјалните мрежи, што треба да прави образованието, постојано велам дека ако во првите минути на вестите, во традиционалните медиуми, поминува ваков демонизирачки јазик на предводниците во политиката, нема спас. Напросто, ако тоа го конзумирате, ви изгледа дека во вашата слобода на социјалните медиуми можете да одите дури и подалеко од тоа. Денешниот ден е Стево Пендаровски измечарот на ДУИ и ВМРО-ДПМНЕ. Тие возвраќаат сервилната изолационистка Гордана Силјановска и ми се чини дека бисер на денот е настапот на поглаварот Стефан, кој со јазикот на острастената политика денеска опишуваше оволчени шарпланинци кои што се ја јадат собствената паства, обидувајќи се да опише некакви предавства на македонскиот идентитет. Овој малку подолг вовет го поврзувам со вашиот настап на конвенцијата, да, во која сакавте да понудите дека е возможно да имаме друг речник, да имаме почитување, ние сме противници, до консензусот можеме да дојдеме без исклучивост, и една додавка во која велите да не го правиме на опозицијата тоа што таа ни го правеше нас. Јас би додала дека можевте на тие во салата да им кажете и тоа што вие им го правевте на нив, за да предпоставувам застане таа одвратна верига на постојани пресметки. Да, во право сте. Јас и по собранието, и на комисиите, и на пленарните седници неколку пати сум рекла дека почитувајќи ја опозицијата, се почитувате себе си. Зошто утре во демократија, вие ќе бидете опозиција. Бранејќи ја опозицијата, се браните себе си. Зошто без диалог не може да има политика на консенсус, политика на компромиси, не може да има здрава политика. Меѓутоа, во правост, не знам. Ете, тоа е проблемот што излегува на виделина околу европеизацијата. Се срамам многу пати кога, среќавајки луѓе од политиката, не знам како да одговорам кога ми велат зошто се истоштувавте, зошто се истоштувате, опишувајки го другиот и квалификувајки го другиот, наместо да зборувате за она што ви е предмет на работа, наместо ad hominem, ad rem, ама вие ако немате аргументи и ако сте фрустрирани, тогаш другиот го доживувате како непријател, а не како партнер. Самата знаете дека кога имате соговорник карши вас, за кој знаете дека поинаку мисли, меѓутоа мисли, така, и вие побрзо мислите. Тоа е всушност суштината на диалогот. Имаш и црн понеделник во кој не само што мислите поинаку, не само што сакате да симнете амандмани, да намалиме 200 милиони од буџетот, за тоа ќе бидете во обид за исфрлање и помалку истепани, и дека тоа е тој тип на доминација. Затоа ви велам, кога зборувате за тие другите, мене постојано поради веродостојноста на новиот почеток, ми недостига и таа реченица, може би, кон тие кои беа во салата. Секогаш го кажувам, може би во тој момент, бидејќи се работеше за обраќање кон нив и за моментот што треба да сториме. Иначе, интересна работа ништо. Кромвеловско останало во сите, значи, знаете, Оливер Кромвел. Сите ги сврлил. И рекол дека сте безбожници и не заслужувате овде да го представувате народот, ако и тамо е тоа можно, на Западен Балкан, во некоја карикатурална форма, меѓутоа, можно е. И за жал, тоа не е политика која трага по согласност, по усогласување, по компромис, што би рекла Хана Аренд, ниту е политика што трага по уметност на можното, не на неможното, на можното, ниту се третира како јавна работа, а не како приватна, бидејќи ако вие ме прашувате мене за мојот приватен живот, а не за она што ќе го правам, тогаш имаме проблем. Различен јазик говориме, ама се е врзано, за жал, со она што денеска е политиката, затоа има антиполитика. Кој?
koga i kako dobiva. Тоа е врзано за мок, за распределба на мок и затоа се тензиите огромни. И сега, повеќе елементи вечерва, ќе се обидам да се допираме до тоа прашање на моќ, ниту низ вашата кандидатура, ниту на моќта на позицијата кон која пледирате. Може да се разрешува таа ситуација, може. Но може да се рефлектира друга култура. И тоа не е, и тоа не е малку. Првите знаци не ми се допаѓаат. Очекував од вас, препознавајќи дека демократијата понекогаш се мали ситни чекори кои ќе почнат да му вртат грб на тоа што вие во вашите научни трудови го нарекувате опасните олигархиски структури на партиите кои ја испорачуваат својата моќ и ништо не извира скоро од доздола. Во една јасна уставна норма, дека кандидат за председател се станува или со 10.000 подписи, или со 30 пратеници, значи или. Тоа или, не забранува да биде и. И за мене настанува моментот на демократската култура, во која Гордана Силјановска за мене не би отишла да се подпише да бара подписи, бидејќи во тој еден ден, во надпревар помеѓу машинериите на ВМРО и СДСМ, беа собрани само 5000 помалку подписи од колку за сите други кои го користеа целото време. Просто сакам да речам. Зошто еден ден недела бе бил киднапиран од партиските војски, кога Гордана веќе за себе има 30 пратенички подписи. Изгледа ова мало, скромно, неважно, но чекорите во кои ќе почнеме да покажуваме друга култура. Да има возможност и тој ден да припаѓа на оние кои навистина треба да соберат 10.000 подписи, ми личи на важен чекор. Добро, тоа е ваш став. Мојот став е малку поинаков. 30 подписи би биле доволни ако се работи за кандидат кој што е член на партијата. Меѓутоа, јас и на минатите избори, норма да биде член. И на минатите избори, и сега, значи, сакав да се обратам и до оние кои се аполитични, оние кои се неопределени, и забележав голема разлика. Не доаѓа за Гордана Силјановска автобуси во 8:15, каде што јас бев да се подпишам. Во општина центар во последната барака, не. Ние седевме во Вангок, се подпишавме, си доаѓаа луѓе како што треба, говорам за местото каде што јас живеам. Знаете дека беа 34 канцелари. И имаше интересни феномени, бидејќи јас, меѓу останатото, знам дека што ми е феномен. Во изборното право има и посебна под наука, се вика псефологија за однесувањето на гласачите. Имаше чудни скокови одеднаш на некои избирачки места со фантастична брзина, позната на некои избори и во некои средини, како да почна надпревар во собирањето на подписите за да се стигне Гордана Силјановска. Тоа беше трагикомично, морам да кажам. На пауза за реклами ќе ви објаснам како тоа функционира, вклучително и на ден на избори. Тоа е мал тест за машинериите за колку време може да се подигнат. Тоа беше наменето за вечерта да се рече, за Гордана Силјановска 28.000 за 5 часа за СДСМ. Но тоа е нечесно кон останатите кандидати. Тоа е непотребно трошење на ресурси во ден недела. Велам. Не за да скромни, за да малку. Е, сега. Не е нечесно. Е, сега, знаете како? Сигурно некој кој што сакал, како утре дента, веќе нема никој што би сакал да се подпише за Гордана Силјановска. Имаше и утре дента, но морам да кажам исто, јас мислев дека точно до 8 март треба да се остави на луѓето да подпишуваат, бидејќи некои луѓе ми се јавија мене, кога јас прашав зошто се повлечени списоците, одговорот беше тој, дека во трката, овде, во трката кој да биде попрв, се разбира дека власта се ги употребува ресурсите. Не е иста ситуацијата кога сте во опозиција и не е иста ситуацијата кога сте на власт. Мислам дека тоа што го велите вие, многу повеќе го употребува луѓето од власта, од што опозицијата. На Гордана Силјановска Давкова, вистина, во овие 4 години
учење и предавање во собранието, мислам дека на некој начин граѓаните им се и се приближија и таа ним. Мислам дека тоа на вистина е еден извореден начин да се испита конзистентноста во мислата, во пораките и мислам дека јас самата можам споредувајќи ја сликата од 2019 година и при собирањето на подписите и при односот и сега да забележам огромна разлика. Е, ќе бидам кратко коректна и не барам коментар од вас. Сите ќе речат, тоа е бајка, таа е независна, ма е на листата на ВМРО ДПМН. Ние од саднина што медиумски работиме, да речеме, од првиот ден јас веќе не комуницирам со човекот за комуникација во ВМРО ДПМН, туку има сосема друг човек кој што во врска со вашите настапи комуницира. Кога сум сакала да ве добијам за дебата, интервју, одговорот во ВМРО ДПМН бил ние во однос на Гордана Силјановска не комуницираме преку централата, договорете се со Силјановска. Тоа се некакви знаци да речеме за изборена независност или за свесност на ВМРО ДПМН дека вие собствениот профил во собрание во таа, како велите, училница на демократијата. Така велат англичаните и ми се допаѓа. Како е можно од најпрестижната школа на демократија први да дојдете во најлошата училница за демократија? Не беше лоша. Знаете зошто? Бидејќи, нели, велиме во реал политика, редно беше јас да видам дали она што го предавам навистина постои. Се шокирав. Се шокирав. Меѓутоа, јас сум реформски тип. Сите ќе ви кажат дека од начинот на дискусија во работните тела до начинот на презентирањето на амандманите или адресирањето на проблемите има нешто различно. Иначе, не заборавајте, трендот денеска во сите европски држави е на листите да се најдат, дури и бројка има, барем 30% луѓе со дигнитет и интегритет, кои може би не се членови на партијата, меѓутоа можат да ја вознемират демократската средина или недемократската средина и сите трагаат и по такви кандидати. Јас препознавам, постојано деновиве велам, препознавам, читајќи текстови, слушајќи дебати, дискусии, слушајќи ве вака по телевизија, луѓе на кои им е местото точно во институциите каде што се носат најважните одлуки. Сите знаеме дека ако не се забавите со политика, политиката секогаш се занимава со вас и баш би сакала луѓе кои што имаат зад себе нешто, наместо да коментираат вака по емисии или да пишуваат по весници критички осврти, па да пробаат нешто да сменат. Инаку еднаш реков, сигурно се сеќавате, аман од Мапет Шоу и од ложата за гарантирана за оние старците кои само критикуваат цинично, ама ништо не прават. Наместо да се набљудува, треба да се разбурка средината. Не постои особена веќе свесност. Мислам дека тука сме на тој последен крстопат на разминување. Дека ова станува толку непристојно за човек кој има самопочит, професија, нешто што веќе го затвора неговото лично, верују. Сошто би се втурнал во простор во кој е толку многу дивјаштво, не можеш да ги препознаеш правилата, и дека тоа е повеќе ризик да загубиш отколку да придонесеш. Ние сме веќе на таа критична... Сите умни луѓе, Оливера, за жал, вака како вас најчесто размислуваат, зашто представата за политиката е дека е тоа каква уметност на можното, не дека е нешто валкано, тоа земи го она што ти е достапно. Но не се согласувам, не. Има ситуации кога не само кај нас, во многу поразвиени земји, кога кризата на лидерството, кога однесувањето кое што не само е авторитарно, туку е непристојно и примитивно, ги натерало мнозина луѓе да помислат дека нешто мора да се смени. Како предвојна ослободителна, кога старци оделе, зашто велеле дека
ovoj momentum ne sme da se propušti i deka vreme je da podseti me na nešto drugo. Sramota je nijevo 90. godini da smo imale vladi što nalikuvale na akademija, ako i gledate profilot na Lugeto, parlament vo koji Lugeto ostanuvale so denovi posveteni rabotele, zašto imale nadeš i bile naivni. I da se najdeme sega vo jedan parlament vo koji može bi poveke od 30% luge ne prozborele, najgolimiot del samo krevaat race, najgolem del ne gi čitaat zakonite, toku apsolutno misla deka je toa nekakvo mesto каде што треба, она што го договориле во партиите или им го рекле нивните лидери да го прават, јас уште на вратата пред близот реков дека ќе се обидам да делувам субверзивно и мислам дека делувам. Ако времето... субверзивни бидат и многу други, замислете, 20-тина, 30-тина луѓе со дигнитет и интегритет, па знаете што? Ке почнат луѓето и да сакаат да слушаат и ке веруваат дека времето има шанса за македонската демократија. Времето во тие 90-ти во собранието, вклучително и нешто повеќе од 40-дневната расправа во Уставната комисија за првиот устав. Така. За мене професионално се сведоштво на едно идеолошко верују. Тоа ги обележуваше разликите дури за главната тема граѓански или национален устав. Точно. Но една почит, дури за оние кои што изгледа дека се е страда на говорницата, тие надвор беа, како се вели, вистински пријатели кои сакаат да завршат на крајот работата. Тоа е сликата за првиот парламент. Кога одам во институциите, нели имаат обичај да редат ликовите од социализмот кој се тука бил градоначалник, кој бил министер за образование, и ми се чини дека ако денеска сакам да го опишам падот, зошто сме овде каде што сме, тие сликички се најдоброто сведоштво. Кој можел да биде министер за образование во социјалистичка Република Македонија? Кој денеска е министер за образование? Тоа се неколку слики, 1000 зборови и некако да ставиме точка од која би требале да почнеме, како што вели Горан Стефановски, ни треба визија, ум, тактичност и смисла да го создадеме новиот тлоцрт. Почнуваме со дебатата која всушност е околу надлежностите. Да. Имате ли впечаток дека промоцијата на идејата од Таравари и Али Ахмети за избор на председателот во Собрание, кој има намера да означи дека всушност само таму албанец може да стане председател, бидејќи барат бадинтер, двотретинско мнозинство, всушност на подол крок ја затвори темата, иако таа ми се чини во еден поширок контекст, може да биде сосема легитимна тема. Но дека начинот на кој што тие тргнаа низ приказната една од трите функции за нас, избор на председателот во собрание, ми се чини на подолг рок ја затвора таа тема. Управо сте. Темата е легитимна, но ако забележувате секогаш пред избори, обично тоа го правеше ДУИ, бидејќи во 20 и колку години ги извежба сите методи, туку се појавува некој интересен предлог. Инаку, јас сум голем противник на избор на председател во собранието, зошто да се вели дека со парламентарната демократија и поделените обштества подобро е тој да се бира во парламентот, меѓутоа и во консоцијативната демократија има умни луѓе, како Хоровиц, кои што вели дека за да обединува некој, за да биде надпартиски некој, за да биде непартиски некој, треба да го црпи легитимитетот од граѓаните. Ние, наместо да го перцепираме, да го перцепираме моделот на консоцијацијата како привремен модел, како модел од нужда, бидејќи конфликтот беше голем, ние го конституционализиравме. Предлогот за председател избор од парламентот значи бетонирање на етничките поделби и трагање само по механизми
vakvi na, kako što velite vije, Badenterov princip. Badenter neodamna počina i mislim neka pogrešno za nego se vrzuva ovoj princip. To je važi za golem kritičar na konsocijativnata demokratija, pročem u Francija senator mu beše posledno to, posledni od status. I samo da ve podsjetam deka koga vo 2008. godina vo Francija dojde predlogot vo nacionalnoto sobranije za izmena na francuskiot ustav i внесување на еден член во кој ќе пишува дека регионалните јазици се дел од француското културно наследство. Тој што е против. Тој беше против и рече, тоа ќе го наруши францускиот републиканизам, зошто една држава, една нација, еден јазик, не велам дека ние треба на тоа да робуваме, иначе Франција е помултикултурна од Македонија, има 75 регионални јазици, и 24 автохтони што ги зборуваат 7 милиони. Ние како папагали само повторуваме. Мултикултурна, мултиетничка, мултиконфесионална. Значи да ве подсетам. Господинот Глигоров беше човек со харизма и уживаше авторитет. Не беше избран во првиот крг. Зошто? Зошто се бараше под председател на председателот. Теве да подсетам. Значи, ќе се парализира собранието, второ, знаете ли што значи кој ќе одлучува тогаш кој ќе биде кандидатот и избран? Овие лидерите на сегментите. А лидерите на сегментите. Значи сите умни луѓе велат вака дека не може да обстои една држава како нашава, како правна држава, доколку индивидуалните права не бидат лимитот за колективните права. Тоа го велат најдобрите познавачи на Босна и Херцеговина, на Кипар, на Македонија. Значи, ние треба да ја оттргнеме моќта од лидерите на сегментите и да ја вратиме каде, кај граѓаните. Зошто? Верувајте ми. Тоа проруска, не знам, проевропска е врзано за што? Дали сте за граѓански концепт? Во кој што ќе се почитуваат колективните права, бидејќи има конвенција рамковна за заштита на правата на малцинствата, немам јас никаков проблем со тоа, имаме ние цела глава што се занимава со заштитата, ама ако сакате патронажниот модел, ако сакате цезарскиот карикатурален модел, а, предлагачите да облажи, се всушност путинистичката мисла. Значи, тие сакаат да станат републикански монарси и тоа неколку, да има двовластие, тровластие, односно да има што? Да има конзулски систем. Конзулскиот систем, заедно со патриархалната политичка култура, ќе доведе до 100. Ќе доведе до културна личноста, ќе доведе до воскреснување на сталинизмот. Јас сум против. Легитимитетот треба на председателот да извира од граѓаните. Кога гласаат граѓаните на избори, и нашата политичка историја тоа го покажува, не секогаш се водат од партиската припадност и блискост, туку и од личноста на председателот. Ако се бира во парламентот, прво, целата власт ќе се концентрира во една или во неколку партии, тотално ќе се маргинализира опозицијата, граѓанството ќе се обезвласти и ние ќе потонуваме во уште подлабоко поделено општество. Има иначе шанса и за, зашто да нема шанса за албанец председател, ако политичките партии станат како европските политички партии, па внатре во секоја партија има и албанци, и македонци, и роми, и власи и слично, внатре да има разноразни клучеви за нивна афирмација, тогаш мене има да има проблем. Една дама за која вие би отишле, да има проблем. Би отишле дури во канцеларија да подпишете да добие председателска кандидатура. Еве сега нема да откривам која. Значи секако постојат личности кои секако рефлектираат тој тип на доверба без да се занимаваме со едничко. Јас сум рекла во минатото, не е убаво да зборувам за покојна, сум рекла аманте бре луѓе, ја имавте, ја имате и Линка Митрева, која уживаше респект кај сите. А сега социјалдемократка Каролина Ристова-Астерот. Ете, веднаш би подпишала за неа.
Добро. Ако тоа е училиштето на демократијата или амфитеатарот на нашиот суверенитет пренесен во 120 лика, вие велите за разлика од сегашниот председател ќе толкувам на подобар начин уставната норма и наместо еднаш годишно обраќање, така, тоа ќе го направам со мојот непосреден суверенитет на изборите, со тие кои на ист начин ги делат своите столчиња, односно непосреден суверенитет или мандат од граѓаните. Иначе, би значило многу по-висок изборен легитимитет има председателот, да, да, би значило тоа дека, иако има чудна формулација за прашања од надлежност на председател, много тако добро сте забележале. Ако екстензивно ги толкуваме, но, вие во вашата идеја, ако станете председател, можете да пронајдете многу елементи со кои ќе го користите почесто инструментот обраќање во собрание. Да не речам дека вие би можеле да одите до крајност, ако од ваша надлежност е подпишување указ на законите пред секој за кој што сакате да ставите вето, вие би можеле да побарате да дојдете во собрание и да се обратите и да ги изложите своите забелешки. Значи и пред власта, и пред опозицијата. Така. Зошто за да постигнеме единство околу добрите решенија, на тој начин, на вистина, политиката ќе биде јавна работа и ќе се води од интересите и потребите на граѓаните, а не од потребите и интересите на различни олигархиски групи, оти кај нас во некои закони дури и слика можете да замислите. Гледам на листингот од вчерашното гласање на Законот за игри на среќа, пишува не гласаше Гордана Сидановска. Не бев јас. Добро, во тој пишува, момент јас не бев, пишува не имаше гласаше комисија за... Но тоа е поврзано со ова што го разговараме. Но дискутирав за него и гласав против кога беше на дневен ред. Начинот на кој што закон кој добил 51, така, добива толкување дека тој ќе биде сепак испратен кај председателот, па тој нека размисли, нека одлучил, ми се чини директно на другата страна од намерата на председателот. Тој не навлезе во содржински коментари на законот, има се приговор за формата или процедурата низ која беше донесен, повика да оди во редовна постапка, не одеше во редовна постапка. Меѓутоа, да речеме дека председателот Пендаровски, може би само со актот на враќање, целеше кон обврската, дека сега морате да го потврдите со 61 и предпоставувам сметал дека е невозможно да се добие 61. Може ли од собранието да излезе закон кој што не е изгласан со 61, и тие велат донесен, ама сега председателот нека одлучи дали ќе го потпише. Не може да се разбира. Уставот е јасен во тој поглед. Дека кога председателот ќе стави вето, без оглед дали е тоа заради процедурата или заради суштински повреди на законот, односно на уставот, содржинско, се знае дека е потребно апсолутно мнозинство за да мора, за да треба да го потпише. Нема рок за подпишување, меѓутоа апсолутно мнозинство. 51 не е апсолутно мнозинство, треба 61. Епа, да заклучиме, значи дека приказната на предходниот председател на собрание, сегашен технички премиер, продолжува. Такви абсурди имаше од типот дека вие може наместо уставните измени да ги ставите на гласање, да ги чувате во филка и да глумите дека сте американски председател, ама вие сте председател на собрание и дека сте ставиле или дека практикувате джепно вето. Инаку, на во право сте, председателот да стави забелешка на процедурата, бидејќи апсолутно не постои заедничка европска политика или европско право што се однесува на игрите на среќа. Далеко од умот има држави во кои и забранети се игрите на среќа или пак има од различен бит и така натаму. Значи, тоа е еден факт. Тоа го знаја сите пратеници и се разбира овие чудни интерегнум ситуации, токму вакви, ни одлука, ни нема одлука, се во функција на коалицирањето на изборите. Значи, не ми е јасно како може да оставите на председателот што ќе прави. Бидејќи јасно е, тој го направил
тоа што му го советува од Европската комисија или тоа во што веруваше стави вето. На потеке законодавното тело, односно парламентот, и тоа мораше да донесе одлука. Значи, законот не е донесен. Овде правиме прва пауза за реклами. Обидувајќи се да ни потврдите дека разликата секако ќе ја видиме, дека користејќи ги надлежностите, ќе ни покажете дека малку луѓе, но вистинските на вистинското место, ќе може да го донесат тој агенс на промените. Делумно коментирате за Уставниот суд, проверив 26-та е промената на двајцата суди кои се на предлог на председателот. Што би се рекло ако станете председател во вашиот мандат, ќе можеме да видиме таа промена. Амбасадори кои ќе бидат вистинско гледало на една одговорна политика, личност, без нималку скандал мајстори по светот. Сервилност, да. Во собранието се коментираше еден ваш гест. Да. На настапот на словенечката председателка, која му се обрати на парламентот, вие сметајќи дека таму каде што сте докторирале, тоа е вашата втора дежела, да, и се приближувате на господја Пирц и велите, ова е непристојно мешање во внатрешните работи на Македонија. Останатите тоа го доживуваат како наполно непристоен гест на еден парламентарец, да, нималку дипломатски. Треба. Јас велам ако... Силјановска се пресели во вилата на Водно, ова може да биде честиот манир на комуникација. Да. Мислите дека непристојно се срамите или, не, или не, мислите не. Дека тие разбират? Прво не сум употребила израз непристојно мешање, напротив, и дадов комплимент за излагањето, но и реков дека очекувам за некој кој што е од Словенија да има поголемо разбирање и да не се меша последното во внатрешните работи на Македонија, бидејќи мешањето во внатрешните работи на другите држави е забрането со Лисабонскиот договор, е забрането со договорот за ЕУ во стартот, во членот 2. Таа пристојно ми рече дека тоа е европска политика, јасно тој одговори да, меѓутоа, европската политика мора да води сметка за темелните вредности на ЕУ, за темелните принципи, а Словенија исто така да се однесува пријателски. Никаков ова бидејќи сега се видовте на ИПП со Урсула фон дер Лајн, би го казали исто тоа? Бидејќи тоа е секојдневна комуникација. Јасна сите, со сите што сме разговарале министри за надворешни работи, амбасадори, сум им ги читала нивните најважни документи и тие се согласувале со мојата аргументација. Не може никој да излезе надвор да заборави на член 2, на член 4, забрана за треба почитување на уставни и политички структури, дигнитет, интегритет, национален идентитет, културен. Тоа се прашања за кои не се разговара, бидејќи тие се влог во единството на различностите. Што сакам да кажам, дека господјата председателка на Словенија не ме почувствувала мене како скандал мајсторка, се биде по неколку дена, бидејќи јас покани на Брдобрионица. Покана, да, на Блетскиот форум, што значи доказ дека ако не се почитувате себе, никој нема да ве почитува. За жал, сите што ви ги споменав, министри, амбасадори, велат дека кога ќе дојдат од зградата на Вардар, кај нас, дека се зачудени од нашата аргументација, бидејќи тамо им рекле, истото важе и за председателот, дека нема никаков проблем, дека тоа е во согласност со европските политики, дека е здрав компромис. Е, објаснете ми тогаш, зошто се однесуваат вака, мене ми е јасно. Ама сега... кога еден председател ќе се однесува како Дора Бакојани, како ја одговорила, како ја одговорила, како кажа на Кондолиза Райс,
кога и рекла Кондолиза дека вие мора да ја признаете Македонија согласно привремената спогодба под името бивша Југословенска република. Одговорот бил, вашиот легитимитет извира од председателот, мојот од народот, само преку мене мртва. Националните интереси и државните интереси мора да се презентираат не со викање, не со заканување, со аргументите без кои Европската Унија нема да биде заедница престижна и посакувана, нема да биде демократски политички систем, туку ќе биде некоја си меѓународна асоцијација со елементи на соработка меѓу владите. Е тоа јас нема да го дозволам. Знаете дека има понекогаш индискреција и тие во комуникациите имаат потреба да ве, опишат. Малку поинако од начинот на кој што меѓусебно овдека се опишувате за едните, тие се, вие велите, безмолку дека тие се некакви епигони, вклучително и сегашниот председател по овој опис на сервилност. Меѓутоа, исто така, пак другата страна нередко опишувана како некакви бабаити само бендисани, кој, како се вели, со кои тешко може да се најде заеднички јазик. Во ова приказна... Не можете да барате заеднички јазик ако не сте подготвени. Председателите не мора да ги знаат сиве овие работи за од европското право, ама оние околу нив, ако се солидни, во кабинетите ќе им го предочат ова. Така се разговара со аргументи. Ова што го велите вие, не сум го видела по средбите никогаш. Напротив, имаме извонредна соработка со Шведска и ни рекле дека сме го кренале нивото, дека сме посветени, тури и дека нема да се мешаат во внатрешните работи. Еве како сакам, значи, како сакам да препознам, да не говорам за последниот конгрес во Букурешт. Предпоставувам дека поголемиот дел од гледачите користењето на терминот самопочит, заслужена самопочит, како се работа околу тој концепт, да, ги врзуваат исклучиво со посакувана пристојност. Така. Меѓутоа, во еден континуитет во кој вие зборувате, така, председателот на ВМРО-ДПМН, така, можам да препознам дека всушност може би сакате нешто друго да ни кажете. Работата на самопочит, работата да ја уредиме ова, оваа земја, како малку пристојно, поинаку, досадно место европско, ја разбирам стандардно, како да застанеме во патувањето кое има рампи, рокови и останато, да пробаме да одработиме пристојно за оваа земја за која вие велите и потоа тоа ќе биде ситуација пред која тие не ќе можат. Таа ќе предизвика вистинската почит и можеби ќе ги затвори овие прашања и тие за Бугарија и Словенија, ќе заличиме на Хрватска. Дали тоа значи дека вие всушност ни велите оставете трката со времето и уставните промени, има и подобар начин на кој ние дома ќе работиме во некаков европски стандард, а потоа ќе видиме како овие прашања ќе ги отвараме? Воопшто. Не. Не. Тоа е лаичко сваќање. Не. Јас само кажувам дека во ЕУ ќе бидеме почитувани и рамноправни само ако сме построени, устроени, уредени според копенхагенските критериуми. Ако сме правна држава, ако ги рушиме монополите, градиме либерална, ако слободите и правата ни се најважни, ако независното судство, ако се справиме со корупцијата и криминалот, ако имаме европско образование, а не 24-30 правни факултети, фабрики за хартија, и повеќе доктори на науки и професори по глава на жител од Британија, тогаш ќе бидеме слични. Во ЕУ треба да сте компатибилни. Значи, истовремено, не глорифицирајќи ја Европската Унија, не правејќи ја догма, и истовремено, менувајќи ги работите, односно европеизирајќи се,
nije, ke naide me na podobar odnos i na podobar odgovor. A ova iluzija, deka, ustavnite iz meni, pa izminete, koliko pati go smenim me ustavot. Ako ne ja, sega treba da ja smenim me, taka kako što je pregovaračkata ramka za da počne me pregovori, inače sme pro-ruski ili rusofili, apsolutno ne drži. Ne drži. Znači, jas, zašto? Bidejki, ke vi stavat veto i ke dobije me koji zna koliko veta, zašto? Pa zaradi neispolnuvanja na kopenhagenskite kriterijume. To je i normalno da dobivame. Nikoj ne veli, međutoa, deka, sega ako nego smeni me ustavot, gotovo ke bide me voaut. Pa izvinete, koliko pati nije v sušnosti počnat me pregovorite, da ve podsjetuvam? Od počnati pregovori vo avion, pa do počnati pregovori vo Solun izjavi na premijerot nekogašen. Dobro, pa, to je... To je politička kotirija. Pa prespanski dogovor, dali ste za členstvo vo EU i NATO so promena na, taka so prifakjanje na prespanski dogovor i ništo. To je iluzionizam. Koga velam jaz deka treba so sosedite da se razgovara so argumenti, na što mislam? Pa i sosedite treba da gi priznavaat evropskite vrednosti. Дали не е европска вредност да се почитуваат пресудите од Страсбург, да ве прашам? Каква е таа држава која чии судија суди во Страсбург, а не признава пресуди на Страсбург што важат за неа? Што е страшно во тоа пријателство, градење на пријателство? Еве, некој замислете да се однесува кон... Не би било добро. Па тоа го бара мене. Тоа ќе се постави во политика како реципроцитет. Реципроцитетот е запишан во членот 8 од Лисабонскиот договор, кој што вели дека ЕУ ќе поттикнува склучување на договори со земјите кои се кандидати или кои се соседи на членките врз реципрочни основи, не го измислувам јас, но не велам реципроцитет. Ако вие во договорот за пријателство и добрососедство имате цел еден дел во кој што се вели дека Бугарија ќе го поттикнува нашиот пат кон ЕУ, ќе ни помага, дали е ветото таков инструмент? Па извинете, со едно толкување, со еден акт, со еден договор може да се до што да се дојде? До еден заеднички став дека ветото ќе се употребува во однос на копенхагенските критериуми. Тогаш е тоа легално и легитимно. Ние не ги дефинираме нивните позиции. Ама виде, па што дека? А еве сега да ме прашам. Па еве, јас ви кажам, што дека? Тоа не значи дека во разговорите, извинете, па вие имате сериозни по логиката... познавачи на Европската Унија кои што велат дека и ЕУ мора да го смени односот кон државите кандидати и членки, не треба да се однесува како судија кој што вели молчи и слушај, бидејќи ние сме дел од Европа и исто така имаме право да влијаеме врз напредувањето и ЕУ има интерес од пазарот на Западен Балкан, од културата на Западен Балкан, од портата во гарантирањето на мирот. Значи, мора да има некаков партнерски, а не евромандарински однос. Ама јас сум свесна за реал политиката. Ама знам дека сите највисоки представници на ЕУ и во Букуреш минатата недела зборува за владење на право, замислете, во народни партии, за држави на благосостојба, за либерална економија, за заштита на слободите и правата, за отворен пазар, за разбирање на соседството. Тоа се процеси. Ветото, извинете, се проблематизира. Ја не велам дека утре ќе го снема, но велам дека и во оваа ситуација со Бугарија може, дали преку анекс, дали преку резолуција, дали преку меѓусебен договор, на вистина заедно да зачекориме во стилот, во тактот на преамбулата, дека ќе бидат нашите промотори, дека ќе бидат нашите бранители,
za čas ke se smeni odnos. Preambulata na dogovor od velite preambulata, sada. Preambulata, pa i nije popusto, ima i vo člino 13, možno za izmjena. Ne, ne, sada ne bide zabluda za, za gledačite, ne velite preambulata na ustava, tuku preambulata na dogovor za dobro sredstvo. Na dogovorot, na dogovorot. Ke odime na uštena pauza za reklami. Preambulata na ustavot, mislev na dogovorot za da. EU. Uštena pauza za reklami. Професор Силјановска, ова предпоставам ќе биде тема и во дебатата, уставни промени, како, со кој рок, што се вашите мислење, да не го трошиме времето, сакам повеќе елементи други кои може би треба да ни отворат слика, што евентуално би правеле. Зошто присуството на Јане Ченто се разбира како знак дека Силјановска секако ќе направи помилување кон групата која одговараше по, беше осудена по 313 членот од Кривичниот законник, терористичко загрозување на уставниот поредок. Сум видела дека во правна смисла е нелогичен членот по кој тоа го кажуваат моите колеги, експерти по казнено право, а на тоа го кажа и сегашниот председател. Рече дека апсолутно делата што ги направиле не може да се подведат под фамозниот член. Не сакам да подсетувам дека за жал, новинар прв ја дефинираше квалификацијата, па после судот. Но не ја дефинирал новинар. Новинар е, добил инсайдерска информација. Сега некако знаете како ти функционира. Така кажувам. Намерно но така не ми изгледа кажувам. Така... Прво, да, јас видете, тоа се прво луѓе кои не сакале амнестија, не сакале некој да. Од нив, сакаат да ја докажат правда. Дали ако станете преседател, ќе ги помилувате? Може би, не знам. Ако не завршат постапките во Страсбур, а се очекува, иако, иако значи, се уште се во затвор, да, би ги помилувала. А јас очекував тоа да го стори овој председател, зашто тоа ќе беше влог во помирување. Прво, не заборавајте ги пресудите во Шведска и пресудите во Грција. Не заборавајте ги експертските мислења и не заборавајте дека ние имавме најчудна амнестија после она што се случи по 2001 година, каде што сами требеше да поднесуваат барање за амнестија. Амнестијата е закон со кој што сите што сториле определени дела или учествувале во тоа, со закон се едната и другата пресуда не се поврзани со 313, туку се поврзани со дадените так. Аболиции. Така самиот член е така да ги комплицираме, конфузен, бидејќи има член кој верувам дека ќе имате, верувам дека ќе имате ситуација, но уставот нема да биде променет. Се воспостави една пракса, таа на Ѓорги Ивенов, на чудно толкување на, на одредбата дека во ингеренциите на председателот е да го доведува, да го доделува мандатот за состав на влада, тој го толкуваше тоа како што, ако е тоа мнозинство на партијата или партиите во собранието, донесете ми уверение дека е 61, што прави бесмислени 20 дена мандат, бидејќи тие треба да бидат тие кога се обидувате да собирате некакво малцинство, не е исклучена можност дека може да бидете амбициозен да побарате подршка за малцинска влада. Сакам да речам, за жалете тоа не го правиме, ништо ми донесете ми 60 малцински влади денеска доминираат. Ако станете председател, вие би требало да го доделите мандатот. Нема да трошите ни малку време на ваков тип на дилеми, донесете ми потврда за мнозинството, бидејќи има исто така нејасно толкување дека изборот на председателот е сведоштво дека се создало мнозинството. 120 пратеници можат да гласат за председателот, според тоа, тоа не е... Иначе, струката ми налага прво да ви укажам дека нашиот устав тука е нејасен, да. И дека во најголемиот, ете, јас во следни уставни измени кога би имало, не би се бавела со тоа однадвор, туку да видиме ние што ни се случи во овие 30 години, кои се нејасните одредби, кои се одредбите што предизвикуваат дискреционо постапување дилеми, многу има такви. Како се случуваме значи, тоа воена, треба да го направи состојба, експертска, ние дека е експертска група и со домашни експерти и со меѓународни, но сакам да ви укажам дека. Дури и во парламентарните системи,
улогата на председателот е далеку поактивна или проактивна од што кај нас. Дури и во парламенти како Романскиот, каде што е председателот избран, не на непосредни избори, туку од парламентот, имено тие може да речат дека не прифаќаат, бидејќи тие го прават она што во најголемиот дел од државите го прават. Председателот, значи, одлучува кому ќе го додели мандатот на оној кој што ќе му создаде представа дека има мнозинство зад себе, односно дека може да формира влада, меѓутоа има, да речеме, влијание врз тоа кој може да биде министер, па велат овие не доаѓаат во предвид, нема такво нешто кај нас, но во некоја идна измена тоа може да се направи, меѓутоа тука е нашиот устав јасен. Значи, тоа на оној кој што ќе најде коалициони партнери и ќе дојде до 61. Кај нас имало големи проблеми во минатото. Кога оти мандатот го давате на првиот, ако не може на првиот, на вториот, на третиот, вие посочите едно решение. Во Швидска бевме, редовно се владите малцински. Значи, вие му давате мандат на оној кој што има најмногу пратеници, бидејќи има најголем легитимитет, велите, не влегувам со вас во влада, меѓутоа ќе ве поддржувам додека мислам дека добро ја вршите работата. Немаме многу време. Идејата ќе внесам женска димензија во, политиката. Освен што е мотивирачка, освен што е привлечна, од тоа што сум следела во собрание, прилично активност во женскиот клуб, мислам дека тие прашања, ви интересираат. Но јас за вас имам за крај едно, би рекла, малку лично. Ајде да не речам индискретно од средба на улица, но таа за мене беше впечатлива, е поврзана со нешто што подоцна дошло во политиката. Вие ме сретнувате на улица, видно импресионирани од поминатиот ден на факултет и велите, денеска сум толку среќна, имав прекрасна студентка, беше импресивно излагањето, одговарањето, беше брилјантна. И на крајот, на студентката си замина, не знаев која, ги прашав колегите и ми рекоа тоа е ќерката на Талат Џафери. Кога дојде скандалот ќерката на Талат Џафери во СМ, искрено да бидам, очекував дека може да помине тој женски глас, дека таа млада дама е мојата, една од моите ретки професорски импресии, и дека Гордана Силјановска повеќе би требало да се изненади дека заврши во ЕСМ, отколку може би на правен факултет или во сектор за европски прашања или во било која институција во која може да го даде придонесот. Видете, да, се сеќавам на ќерката на господинот Талат Џафери, одлична студентка. Самиот Талат во една прилика ми има речено дека не може да ме критикува дома заради попалбите од ќерката. Јас не можам за ова точно да се сетам што го велите вие, но мислам дека со синот е проблемот, не е со ќерката проблемот. Не, сакам да речам дека вработувањето на Бесјана Џафери во ЕСМ беше тема на зло, на тема за злоупотреба, и ми изгледаше дека вашиот глас Вупшто, може да легитимира дека да ви кажам, се работи не, за одличен. Ама чекайте сега, вие сте го запомниле тоа. Да. Одма ќе ви кажам, да речеме, вработувањето во ЕСМ, јас воопшто не сум го врзала, еве искрено ви кажувам, за ќерката на Талат Џафери. Јас сум говорела дека тогаш имаше едно масовно вработување, не само во кое веројатно влегла и ќерката на Талат Џафери, туку и на некои бивши министри, на некои други личности во таа насока. Но сега ќе ви дадам... Приказнате извив затоа што вие редко се импресионирате од некога. Да, се импресионира многу. Само уште еве нешто. Не одамнама, не и го знам името. Мислам дека има висока функција, може би во Алијанса, не знам, ама не можам да се сетам сега на името, и NDI организираше една расправа извонредна, и ми приде мене една господја која беше една од воведничарките и ми вели: имате поздрав од мојата ќерка од Соединетите Американски Држави, ми рече да ви кажам дека сте и велеле
не одете за Соединетите Американски држави, зошто не се борите да останете овде на факултетот, сега имала некоја блескава кариера и тоа е многу убаво кога ќе чуете дека сум ја убедувала да остане. Зошто е важно за жените? Ние готови сме. Готова сум, готова готови сум. Сме. Значи, терминот помигна. Ние сме докажале дека сме вредни и умни и мислам дека ако вредните и умните го исполнуваат критериумот, редно е сега да бидат на високи функции, за да инспирираат и други жени и да добие политиката и една друга димензија. Ви благодарам што вечерва бевте гостин на терминот кој што е посветен на представувањето на кандидатите во малку по-слободна форма. Ова е шестото представување. Должам да ви сообщам дека председателскиот кандидат Стево Пендаровски одлучи дека во оваа фаза нема да учествува и нема да го користи својот термин на Телма телевизија за представување. Ви благодарам што не следевте. Пријатно.